Новиот кракен сој, што е идентичен во симптомите на болеста како омикронот, но се проширува многу побрзо, не представува никаква опасност во однос на предходниот делта сој, вели подпаролот од Комисијата за заразни болести доктор Злате Мехмедовиќ. Омикронот е прославен со таква послаба клиничка слика која што не предизвикува хоспитализација, не предизвикува зависност од кислород, не предизвикува летални случаи. Така да тој случај кој што е детектиран тогаш на 11 јануари, веројатно дека е опоравен, немаме дополнителни информации како Комисија за заразни болести. Она што во моментов загрижува и во Комисијата за заразни болести е можното враќање на епидемијата на морбили во Македонија. Упфатот на вакцинацијата е до 70% и е недоволен во борбата против морбилите. Потребни се 95% вакцинација за да го нема вирусот. Во 2019 година имаше 1900 заразени, а 4 деца почина од последици од морбили. Лесно преносливо и која што може на вистина во многу краток временски период да зарази многу деца. Голем дел од нив може да ја поминат болеста без компликации, меѓутоа во одредени случаи знаеме дека морбилите може да направат компликации на респираторниот тракт, може да направат компликации на очите и на ушите, може да направат компликации на мозокот како енцефалити и сето тоа е сериозно. Зошто затајува системот во делот на имунизацијата кај децата? Од Државниот санитарен инспекторат за Канал 5 потврдија дека минатата година испратиле 200 покани до родители за плаќање на казна. Станува збор за родители кои повеќе од три пати добиле покана од здравствените домови, но не го однеле своето дете на вакцина. Казната е од 300 до 600 евра. Доколку родителот не однесе документ дека го вакцинирал, во меѓувреме детето или пак ја платил казната, постапката тогаш продолжува во суд, каде најчесто судиите ретко носат пресуда за парична казна. Таму само даваат опомена. И од ДСЗ не може да реагираат по ваквата одлука на судот. Од Инспекторатот за заштита на децата во предучилишна возраст при Министерството за труд и социјална политика за Канал 5 потврдија дека во надзорите во градинка наоѓаат и до 15 деца кои не биле целосно вакцинирани и запишани. Во тој случај градинката добива пријава, а родителите решение за отпис на детето.